да се зајмиме 6 милиарди евра, значи дека секое новороденче во следните 25 години, непосредно после раѓањето, ќе должи 6000 евра. Тоа ќе значи, ако кумулативно се земат сите суми, јавниот долг ќе надмине сериозен процент од бруто домашниот производ, дури 115%. Што е полошо од грчката криза, во која што беше Грција пред повеќе од една деценија. Дополнително на тоа, ја слушав министерката за финансии. Очигледно е дека тие договори ќе бидат нетранспарентни и во четири очи. Ќе бидат британски фирми. Таа се обиде да каже дека ќе важи законот за јавни набавки, ние направивме проверка, нема да важи законот за јавни набавки. Значи, ВМРО-ДПМНЕ што 7 години критикуваше корупциски вакви такви договори, посебно тој со Бехтел НК, сега остава простор за сериозен сомнеж за корупциски проекти. Дополнително, ние не знаеме што се крие во политичкиот договор во контекст на бегалците. А сериозни медиуми, повеќе, не еден, четири, пет во Велика Британија известуваат дека земјите на Балканот се одредени, вклучувајќи и Македонија, се одредени да бидат како центри да се примат бегалци кои што не се пожелни во Велика Британија. И тоа премиерот не го коментира. Го прашавме јавно, нема никаков став. Оди вице-премиерот да го потпишува договорот. Пазите, две третини имаат мнозинство скоро во собранието. Ќе го изгласаат секако. Зошто не го прикажаа да го продискутираме? Ајде да видиме, дај луѓе од економија, луѓе од финансии да кажат свое мислење.